Утрински стихови од Библијата. 21 јули. Мојата душа жеднее за Бога. Како што кошутата жеднее за изворните води, така мојата душа копнее по Тебе, Господи. Жедна е мојата душа за Бога, за живиот Бог. О, кога ќе дојдам и кога ќе го гледам Божјото лице? Псалам 42, 1 и 2. Срцето кое еднаш ја вкусило Христовата љубов, непрестајно жеднее за поголема голтка. И додека давате, вие ќе примате во сѐ побогата и поизобилна мера. Секое откривање на Бога на душата ја зголемува нејзината способност да осознава и да љуби. Христовиот повик до жедната душа сѐ уште се огласува и ни се обраќа нам, дури и со поголема сила отколку кон оние што го слушнаа во храмот на последниот ден од празникот. Изворот е отворен за сите. На оние што се оптоварени и исцрпени, им се нуди освежителна голтка од вечниот живот. Најголемите победи, извојувани за Божјата кауза, не се резултат на напорни расправи, погодни услови, силно влијание или изобилство на материјални средства. Тие се добиваат во приемната одаја на Бога, кога со ревносна, огнена вера луѓето се фаќаат за неговата моќна рака. Вистинска вера и вистинска молитва, колку само тие се силни. Тие се како две раце со кои човечкиот молител се фаќа за силата на бесконечната љубов. Вера е имање доверба во Бога, верување дека Тој не сака и дека знае што е најдобро за нас. И така, наместо нашиот пат, таа не води да го избереме неговиот пат. Наместо нашето незнаење, таа ја прифаќа неговата мудрост. Наместо нашата немоќ, неговата сила. Наместо нашата грешност, неговата праведност. Нашите животи и ние самите веќе сме негови. Верата го признава неговото сопствеништво и го прифаќа неговиот благослов. Вистината, праведноста и чистотата се посочени како тајните за успех во животот. Верата е таа што ни овозможува да ги поседуваме.